Почитувани членови на ВМРО-ДПМНЕ, имаме уште една победа. ВМРО-ДПМНЕ заедно со Коалицијата за подобра Македонија уште еднаш покажа дека е партија која е на народот и која мисли за Македонија. Славиме уште една голема победа. Да живее ВМРО-ДПМНЕ, да живее Коалицијата за подобра Македонија. Резултатот сите го знаеме. Морам да ја искористам оваа прилика да се заблагодарам пред се за добриот резултат на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци. Значи, Кавадарци и овој пат победи, и тоа со разлика од околу 1000 гласа. За оваа победа се заслужни сите овие луѓе кои што се тука, меѓутоа и тие кои што не се во моментот присутни пред Централниот штаб на ВМРО-ДПМНЕ. Една голема благодарност до Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Кавадарци, до претседателите на местните комитети на ВМРО-ДПМНЕ, до Унијата на млади, до Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, до координаторите на избирачките места и до сите членови на ВМРО-ДПМНЕ. Би сакала еве и јас од мое име да ја честитам победата на ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци и во Република Македонија. Сакам да истакнам дека овој пат навистина, и покрај тоа што разликата не е многу голема, победи народот во Република Македонија. Значи, народот ја одбра нашата опција, опцијата која што и досега работеше и одсега ќе продолжи да работи во интерес на Република Македонија и на секој граѓанин во Република Македонија. И народот кажа не за двојазичност во Република Македонија, за федерализација на Република Македонија, за измена на уставот и така натаму, што од тој аспект гледано ова сепак е и голема победа за Република Македонија. Сакам еве и во мое име да се заблагодарам на сите наши членови, активисти кои што постојано ме пратеа на терен. Заедно одевме да ја презентираме нашата програма. Тие беа доста активни. Се надевам дека и понатаму ќе продолжиме да работиме заедно и уште поуспешно и за градот Кавадарци, меѓутоа и за Република Македонија. Почитувани членови, симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ, Унии, наши млади, на Унија на жени, Унија на ветерани, наши функционери, активисти, меѓутоа и пасивни членови, и подналутени, и граѓани кои што се симпатизери и гласаа за ВМРО-ДПМНЕ, сакам посебно вам да ви се заблагодарам за поддршката на нашата партија и на Коалицијата за подобра Македонија. Тоа беше коалиција која што даде живот, даде нова надеж на громот, на темнилото кое што се зададе на потплатеници, на луѓе, не Македонци, кои што ги почувствуваме овие неколку денови наназад и овие две години наназад. Сакам исто така да се заблагодарам од името на ВМРО-ДПМНЕ и на сите граѓани кои што не гласаа за ВМРО-ДПМНЕ, па и на оние кои што гласаа против, затоа што ни отворија дополнително очите и ни поднесоа и ни кажаа дека мораме нешто да смениме на подобро. Ве молам. Ова е мощна и значајна победа не само за Кавадарци, туку за цела Република Македонија. Посебно ми е мерак, посебно сум задоволен што во Кавадарци победивме, победивме тесно со околу 900 до 1000 гласови разлика, меѓутоа тоа беше победа чиста како сонце. Сите добро знаете, цела кавадарчка јавност знае дека вчера, за време на изборниот ден, сите бевме дисциплинирани. Сите си го сакавме градот, си ја сакавме Република Македонија. Немаше ниту една замерка и покрај неколкуте поништени гласови на наши познати гласачи. И тоа го издржавме. Издржавме две години. Се надевам, мојата најголема желба е да обезбедиме сигурна иднина за нашите деца. Ова што го работиме, го работиме за нив. Ние, покрај тоа што ја наследивме нашата татковина од нашите прадедовци, имајте во предвид дека ни е позајмена и од нашите деца. И затоа мораме да бидеме вистински патриоти, вистински државници и вистински челници на македонскиот народ. Нека е за многу години победата, наредната година да биде уште појака. Да живее ВМРО! Да живее Република Македонија!